Плацот за кој што зборуваат тие е купен во 2006 година од страна на мојот родител, кога Жарко Луковски бил обичен бизнисмен. И купено е како градежно земјиште, меѓутоа со поништување на планот на тој потек таму, од градежно земјиште е трансферирано во пасиште. И така и во моментов стои на имотниот лист. Ако малце ги знаат законите, ќе му биде јасно дека локација, плац, кој што е помало 20.000 метри квадратни, не може да се направи физичка делба. А тоа е плац од околу 5.000 метри квадратни. И поради тоа на имотниот лист стоиме Жарко Луковски и јас, а јас сум го добил како подарок од мојот родител, кој што го купил на времето со Жарко Луковски. Она што тој го вели, бела палата, црна палата, вакви луѓе, такви луѓе, не е во ред. Ова се избори. Овде ќе се извади, како да кажам, се што треба да се извади. Битно е јас и тој да не го направиме тоа. Нас луѓето не знаат, господја новинарка, сите не знаат, ние во Охрид сите се знаеме. Ние сме Охрид, како да кажам, толку се знаеме што не можам да ви објаснам. Нема потреба некој из вас да ви каже за Митре или некој да ви каже вас за Константин.